може да му се забрани престој, односно влез во Република Северна Македонија, доколку е лице за кое во системот за контрола на патници и возила е издадено предупредување за забрана за влез, доколку представува закана за јавниот поредок, националната безбедност, јавното здравје или за меѓународните односи на Република Северна Македонија. Согласно со извештаите, анализите кои што ги имаат безбедносните служби на државата и кои што ги има нормално Министерството за внатрешни работи, на денот на одбележувањето и во деновите пред тоа нормално, Министерството за внатрешни работи ќе постапи согласно со информациите и согласно податоците кои што ги има од своји извори и нормално од службите с кои што ги споделуваат со нив и согласно со заклучокот на владата, МВР да биде задолжено да обезбеди мирно и достоинствено чествување на 4. февруари, роден ден на Гоце Делчев. Министерството за надворешни работи со внимание ги следи изјавите и активностите кои што доаѓаат од Република Бугарија и со жалење констатира дека последните активности на официјална Софија не се во согласност со договорената практика за унапредување на меѓусебните односи и, напротив, представуваат подклекнување кон провокациите на оние кои што сакаат да ги нарушат напорите на двете влади за стабилен и позитивен развој на односите меѓу двете земји.